Делумно е локализирана пожарот кој изби вчера во Богданци и пожарникарите се уште се борат со пламената стихија. Голем пожар синоќа беснееше во околината на Богданци и населените места. Пожарот избил во близина на приватните оранжери и Милбос во Богданци во 13:30 часот кога и бил пријавен. Набргу почел да се шири во местноста викана во Деничар, за понатаму да продолжи кон село Селемлија и кон Стојаково во должина од 8 километри. Опожарена е ниско стеблеста шума и повеќе лозови насади во приватна собственост. Отежнато е гаснењето на опожарената површина заради силниот ветер кој дува од северен правец. На терен е излезена екипата на противпожарната единица од Гевгелија со две возила и 12 пожарникари за подоцна да интервенира и пожарната единица од Валандово и Струмица со сите расположливи материално-технички средства кои ги користат при гаснење на ваков вид пожари. Оперативно екипите работат по целата на линија на пожарот и во интервенцијата се вклучени вработени од шумското стопанство. Според последните информации кои што ги добивме, опожарени се над 200 хектари површина и пламените јазици синоќа се прошириле и кон соседна Грција. Причината за настанатиот пожар се уште не е утврдена. Јавното предпријатие Македонски шуми подружница Кожув Гевгелија упатува еден апел до сите граѓани поради зголемените температури да не палат оган отворено и на стрништа, бидејќи најзагрозени подрачја кај што може често да избија пожар се населените места, страништата помеѓу покрај регионалните и магистралните патишта, како и покрај железниците. Гевгелија памти еден голем пожар во 2012 година, кога над 1000 хектари површина нискостеблеста шума беа опожарени.